Vlado, jedno po jedno da krši i da im podava na site prisutnje. Za mnogo godini neka je. Za mnogo godini. Ajde така, за много години. Значи исто така, како што тука ги осветиме овие Бадникови гранчиња и ова трпеза, така утре имате покана, значи во храмот посветен на Свети Ѓорѓија, тука во Сингилич. Исто така осветуваме Бадникови гранчиња, исто така палиме традиционално поган, исто така даваме исто од храмот и благословена и осветена ракија, затоа сите сте поканети, кој може да дојде, од 4 попладне тоа ќе се случува. Се смееме сте крамаме. Добро вечер. Сега се јадам. Чики на кафе, на кокон на. Ова сте ми поздравени, не така ми се чини. Не е важно. Лепо, јужна поиша на нима. Ајде, година ова имаме снег, че лани не утепа дождот. Па до година... Ништо. Не вајде овде друго. Hoće i mene da me... Lele, za mnogo godini. Kaj si ves ti ko me, ale? Aj, da me, ne mi dođaš ić. Aj, ljud sum ti da ti kako zao. Znam koga da dođem, ne si kjerati. Чекай, мајстор, да го разпалиме на 8 сите. Ивица бил студен угор.